По долгото топло лето Суперзвезда ве води повторно во нови авантури. Минатата недела веќе започнавме со новиот циклус на емисии на Суперзвезда и бевме гости во Природонаучниот музеј на Македонија. Таму го снимивме значи првиот дел од нашата планирана посета. Денеска сме повторно гости во Природонаучниот музеј каде што ќе снимиме втората посета и ќе ви го прикажеме вториот дел кој немавме шанса да ви го прикажеме во минатата емисија. Расположени ли сте дечки да направиме џумбус денес? Да, минатиот пат, дали поминавте убаво? Да! Ајде сега да им мафнеме нашите гледачи, да им пратиме безбор бакнажи и да ги поканиме во следните 60 минути да останат заедно со нас, за да видат емисија каква што немале шанса да видат до сега, така ли е? Да! Така е, 3-4! Е! Одиме! Започнуваме со вториот дел од посетата на Суперзвезда во Природонаучниот музеј на Република Македонија. Минатата емисија имаше многу интересни работи кои што ги видовме овдека. Сега продолжуваме со вториот дел. Се надевам дека гледачите и во оваа емисија подеднакво ќе уживаат како и во минатата. Шкозоки, дали си подготвен? Да. Суперзвездички, спремни? Да. Ете така, во минатата емисија имавме шанса да видиме што? Во минатата емисија имавме шанса да видиме дел од безработниот свет што се среќава кај нас, од безработниците, а сега почнуваме со работниците. Значи, ова е дел од кој што започнува со рибите и во него се изложени 58 видови на риби и една змилка кој што се среќава во Република Македонија. Значи, еве ги рибите тука се околу нас, јас сум еден од оние главните рибари во Република Македонија, сум имал шанса со повеќето од овие риби да се сретнам, но не со толку големи примероци како што ги имате вие овде. Ова се риби од нашите езера и реки? Да, примероците овдека потекнуваат од Охридско, Преспанско и Дојранско езеро, од реката Радика и од реката Струмица. Супер, ајде сега да видиме имате ли прашања вие женски тука. Да, Вики, кој е твоето прашање, злато повели? Здраво, јас сум Виолета Огњановска и сакам да прашам која е најпознатата риба. Дали имаме ние некоја вака најпозната, популярна риба, риба по која што сите не знаат, цел свет по која што не знае? Сигурно, тоа е Охридската пастрнка, бидејќи станува збор за еден ендемичен вид кој што се среќа само во Охридското езеро на ниедно друго место. Она што е со неа поврзано во последно време, за жал, нели во една поинаква ситуација е незината загрозеност, ловостојот за наредните 5 години, за да на некој начин се успее да се обнови популацијата, бидејќи навистина се наоѓа на граница на исчезнување. Да, и благодарност до институтот кој што врши порибување во Охридското езеро со токму овој вид на пастрнка, повторно да ја врати во живот во Охридското езеро, во незиното природно живеалиште, што е многу ретко, едно од најстарите езера, дефинитивно во Европа, а и во светот. И, значи, станува збор за многу специфичен вид на риба, кој што го нема на друго место. Да. Како што спомна веќе, од терминот ендемичен се означува само риба која што се среќава само на едно место. Бидејќи Охридското езеро спаѓа во најстарите езера, значи имало можност во текот на минатиот период сите оние видови кои што живееле да на некој начин се диференцираат во посебни видови, да речеме тоа се вика специјација стручно бегу. Така, ајде да продолжиме сега понатака. Уште ли прашање? Леле, колку кренати рација овде. Марина, кој е твоето прашање, Купо? Моето прашање е која е најголема риба? А така, јаме ли некоја најголема е, како рибар, сонот моја да ја фатам токму најголемата? Што риба треба да ловам за да ја фатам најголемата, чичко зоки? Најголемата риба кај нас и воопшто во Европа е сомот. Поголема риба од сомот е само еден вид на моруна, се вика, кој што живее во големите реки. Теоретски, сомот може да достигне до 4 метри должина и до 300 килограми тежина. 300 килограми дури, па тоа ја не знам што го лова, тоа со рибарски конец, тешко се фака со сајла, значи, треба да лови на риби. Веројатно. Благодарам. А Дине исто имаше некој интересно прашање, преска таму праша мене, а сега ќе го прашам Чичко Зоки, кое беше прашањето, Злато? Здраво, јас сум Дине и сакам да прашам како се вика таа змија што личи на риба. Така, или обратно, риба што личи на змија. Така ли, ајде да видиме сега, да, па и е змија, и е риба, и не знаеме што, има малку чуден опаш како риба, а има глава како змија. Змија ли е, риба ли е, што е ова, Чичко Зоки? Станува збор за еден вид на риба, тоа е јагулата, европска јагула, која што се среќава кај нас. Меѓутоа, на жалост, во последните години со градењето на браните на Црндрим, веќе е спречен пат за незиното
размножување во Саргасовото море, така да сите оние јаголи кои што сега ги среќаваме во нашите водени басени се резултат на вештачкото порибување. Значи тие вештачки се порибуваат и си живеат во Охридското езеро, во реката Црн Дрим. Иноко интересно е што таа јагола поминува многу долг пат за да стигне до Саргасовото море во Атлантски океан, каде што на одредена длабочина, одредена температура и салинитет ги полагаат јајцата и умираат после тоа, а додека ларвите кои што ќе се развијат од јајцата, носени преку струите, доспеваат до брегот на Европа и на Африка. Значи тие малечките јаголчиња, иако никогаш не биле предходно, го наоѓаат патот на нивните мајка, татко, баба, дедо и предци останати и точно повторно доаѓаат преку реката Црн Дрим во Охридското езеро. Тоа е од Јадранскиот слив, Бел Дрим, Црн Дрим и во Македонија доаѓаат. Значи, меѓутоа тој пат, како што спомена, веќе е спречен, односно не можат поради браните. Добро, чим има брани, тогаш да не правиме ништо против нив, него може ли да се направи пат покрај браните да може јаголите повторно да им се овозможи така на природен начин, на нормален начин да си дојдат во Охридско езеро. Постоеше еден проект пред неколку години, мислам дека дури беше прво награден за да се овозможи по природен пат со водени лифтови преку браните јаголите да повторно да го одат они природен пат. Меѓутоа во последно време не знам докаде е стигната таа идеја за реализација, инаку теоретски постоеше. Така, благодарам Зоран. Ајде да ги разгледаме сега и овие прекрасни примероци на риби кои што се наоѓаат овде. Е, сега се наоѓаме на едно место кое што изгледа малку поопасно од сите оние предходни. Овде кај имаме, значи, жаби, овде имаме гуштери, но имаме и змии. Каде се наоѓаме сега, Зора? Значи, овој дел од изложбата во кој што се изложени представниците од водоземците и влекачите. Значи, во првата група имаме изложено 15 примероци на водоземци кои што се стретяваат кај нас, од обични крастави жаби и тритони. И потесно продолжуваме со влекачите. Прво се представени неколку видови од гуштери, подоцна имаме од змиите и на крајот се желките. Хајде да видиме сега супер звездичките имаат ли прашања? Да? Кој има прашање овде да видам? Кукле, кој е твоето прашање? Злато само кон камерата, повели.
Која жаба е крастава жаба? Аве, Луна, шубаво прашање. Имаме ли ние во Македонија крастави жаби? Да, жабите општо се делат на обични крастави жаби. Во крастави жаби спаѓаат сите оние жаби кои што во кожата имаат отровни жлезди. И бидејќи самата нивна градба не дозволува тие брзо да бегаат, нели, во случај на опасност, пасивно се бранат преку отрова. Што значи дека она животно кое што еднаш ќе излезе крастава жаба добива, нели, оток едноставно на јазикот во устата и така натаму и следниот пат не му паѓа на памет да се храни повторно со крастави жаби. Една жаба се жртвува и ги спасува другите жабчиња. Ах, бре, каков систем за одбрана. А ти, Кукле, дали имаш некој прашање? Кој е твоето прашање? Дали во Македонија има отровни змии и каде се наоѓаат? Не, стварно, ги гледам и змиите тука наоколу нас, на секаде. Овие змии се наши македонски змии? Да, во Македонија има 15 видови на змии, од кои што 3 се отровници, 2 се полуотровни и останатите се неотровни змии. Од отровниците најпознат е поскокот. Тој е распространен на цела територија на Република Македонија, по висински распон некаде од низинскиот дел до 1500 метри. За разлика од шарката и отровната лутица, кои што се исклучува планински форми, значи се третјават некаде над 1000 метри. Вопшто земено, поскокот е најотровната змија вопшто во Европа. Поскокот што живее кај нас е најотровна во Европа, дури? Затоа што Европа како континент располага со мал број на отровни змии. Еле, страшно. Кои што ги имаме кај нас имаат така наречен хемолитички отров. Значи предизвикуваат крварење и смрт поради анемија, односно распаѓање на црвените крвни зрнца, за разлика од најотровните, кобрите да речеме така натаму, кои што имаат нервен отров. Значи преку нервниот систем кој напаѓаат или центарот за дишење или срцевиот мускул и предизвикуваат брза смрт. Кои за среќа ги немаме овде кај нас, така? Да. Мене и дечињата ќе ни интересира, ние додека пливаме во нашите езера Охридско или Преспанско, знаеме да видиме по некој змивче. Отровни ли се тие змии? Водните змии кои што се среќаваат кај нас не се отровни, станува збор за рибарката и за белоушката. Значи тие се две, рибарка и белоушка. Да, тие не се отровни. Кај нас нашите не се, а некогаш во светот се наоѓаат. Морења да се наоѓаат многу отровни. За среќа не пливаме сега за сега во тие морења, пливаме тука. А јас знам дека во Преспа има еден остров кој што го викаат Змиски остров или остров на змиите. Точно ли е? Постои тој? Вистина ли има таков? И вистина ли на тој остров има змии? Да, тоа е единствениот остров кој што го има во Македонија. Се наоѓа на промеѓето помеѓу Албанија, Грција и Македонија. Во Преспанското езеро станува збор за, како што рековте, островот на змиите, бидејќи на него се среќаваат голем број на змии. Најголемиот дел од змиите таму што се среќаваат се од рибарката. Меѓутоа, постојат и примероци од поскокот, така да секој некој што сака да го посети островот треба да биде добро опрема. Одат ли луѓе по него? Да, одат. Во последно време доста се оди на испитување на растителниот и животинскиот свет, кој што се среќава таму, меѓутоа има и туристички тури. Островот припаѓа под надлежност на Националниот парк Галичица. Колку убаво, колку прекрасно, ете сега дознавам, значи, нешто повеќе. Меѓу другото, еве, видовме, значи, пример од островот пренесен овде кај вас, директно во музеј. Диорама, која што представува еден дел од островот. Голем град со оние елементи кои што се среќаваат на самиот остров. Е, така, прекрасно. Ајде сега да разгледаме и да видиме какви се останати, значи, жаби и гуштери и змии има во Македонија. Да погледнеме, драги гледачи.
Суперзвездите во посета на Природонаучниот музеј Скопје. Еве сега овдека и јас, а и Чичко Зоки, заклучивме дека се наоѓаме на едно од најинтересните места во музеот, така ли? Да, ова е најголемиот дел од постојаната поставка во која што се изложени птици кои стрелјават во Република Македонија. Значи, од регистрираните 323 видови, нали, според оно што се наведува, во изложбата имаме околу 250 видови птици. Значи, најголемиот дел од птиците што живеат во Република Македонија ги имаме тука изложени, распоредени според оно што се означува како системска категорија во биологијата, од нуркачите па до пејачките птици. А така, какви се птици имаме, значи? Значи, имаме птици од најразлични редови се викаат или групи, било да се штрковидни птици, значи тука белиот и црниот штрк, што е многу редок во Македонија, потоа имаме гусковидни птици, потоа имаме грабливци, имаме дневни грабливци, односно ноќни грабливци, пејачки птици, кокошковидни птици и така натаму. Еве какви све птици сме немале, да не бевме овде, немаше и да откриеме. Има ли некој што сака нешто да го праша Чичко Зоки, да? Повели, кое е твоето прашање? Моето прашање е зашто се викаат овие птици грабливци? Е, така, еве можеме да ги видиме токму овде позади Мате и ги гледаме грабливците. Зошто се викаат грабливци, Чичко Зоки? Тие се викаат грабливци затоа што се хранат со други. Нели, животни, најчесто се помали птици со зајаци и така натаму. Станува збор за дневни грабливци во кои што спаѓаат околу 35 видови кои стрелјаат кај нас и започнувајќи од орлите, соколи, јастреби, еј и така натаму. Не, прекрасно, супер. Ајде да видиме сега и Никита има едно прашање. Лото, кое е твоето прашање само кон камерата повели? Здраво, јас сум Никита, сакам да прашам со што се хранат птиците? Грабливци. Ајде да видиме грабливците со што се хранат. Да, како што споменав веќе, се хранат со птици кои што се помали од нив, со некои животни, да речеме, како што се зајаците, кои се помали, зависи од големината на грабливецот, нели? Глушец, на пример. Тоа глушец може да се хранат, има и стоволки, има и така натаму, нели, полвови, се тоа што може дури со берберички, нели, се тоа што може да дојде до нив. Мене ме интересира, има ли мршојаци во Македонија? Да, во Македонија има 4 вида на регистрирани мршојаци, од кои што на жалост два веќе не се среќаваат. Во Македонија, односно немаме парови за репродукција, станува збор за најголемиот брадескиот мршојадец и за црниот мршојадец, кои што порано се среќава во клисурата на Демир Папија, во околината на Тиквешко езеро. Меѓутоа денеска веќе само по еден пример имам од нив. Еден жив пример? По еден жив пример. Значи немаме парови за репродукција и се водат како видови кои што се веќе исчезнат од нашата фауна. Еве сега баш на таа тема Вики има едно прашање. Злато, кое беше твоето прашање? Здраво, јас сум Викторија Белевски и сакам да прашам зашто некои птици се исчезнати од Македонија. Е, така, што довело до исчезнување на некои видови на птици? Главна причина за исчезнувањето на одделни видови на птици, да речеме мршојаците кои што веќе ги споменавме, е отровот кој што човекот го става во месо за убивање на други, нели, штетни животни. Кога мршојаците налетат на некој такво отруено месо, нели, после консумирањето изумираат и самите се трујат. Таков пример имавме пред 2-3 години во Мариово, целата популација скоро од белоглавиот мршојадец, мислам 17 лединки имаше триено на тој начин. Друг начин за исчезнување, друга причина за исчезнување е во еден период, особено во 80-те години, имаше доста наземање на јајца. Мршојаците кои што повеќе се носеа на запад. Што е втората причина и третата причина за исчезнување на одредени видови на птици е лов. Она што се означува како неконтролиран лов. Има ли санкции за прекршителите на овие работи предвидени со закон? Да, сите овие видови на грабливци се заштитени со закон, значи секој оној кој што ќе лови подлежи на законски санкции. Ајде сега да прошетаме и да видиме какви све примероци има овдека на овие прекрасни птици кои што се чуваат во вашиот музеј. Ајде ги погледнеме.
Дојдовме во последниот дел кој ќе имаме специјална шанса и можност да го посетиме благодарение на Природонаучниот музеј на Македонија. Ева Зорана Доменек ќе ни каже каде се наоѓаме сега, кој е овој последен дел кој што ќе го посетиме. Одека е делот за цицачи. Значи во Македонија се регистрирани 84 видови на цицачи, најголемиот дел од нив се изложени во поставката, поделени се во групи или во редови, започнувајќи од инсектоидите па се до парнокопитни. Така ги гледаме сега околу нас, значи имаме зверови токму во овој дел овдека. Да, различни видови на групи, било да се зверови, било да се лилјаци, било да се гризачи и така. Се се тоа на цицачи. И па на цицачи. И ние ли сме цицачи луѓе? Да. И ние си припаѓаме во оваа група, така да еве ние нас на крај одека во музеот да се видиме самите себе си. Она му каде што припаѓаме, значи во истата група на животни. Ајде сега да видиме. Кој има некој прашање што сака да го постави? Ајде, еве, Вики, прво ти, повели Злато, кој е твоето прашање? Здраво, јас сум Виолета од Ненаска и сакам да прашам кои животни се штетни. Кои се тие штетни животни? Во ланецот на исхраната во природата штетни животни не постојат. Секој животно си има свое место, односно еколошка ниша. Меѓутоа, во однос на човекот одредени животни може да предизвикаат штета. Речеме ласицата, најмалиот звер, ако влезе, нели она му кажа што има пилиња, може да во кокошарник и така натаму, и такови случаи ти со обичниот твор. Значи, бидејќи ласицата е помала, ги напаѓа само пилињата, меѓутоа обичниот твор ги напаѓа кокошките. Штета може да предизвика и мечката, да речеме, доколку дојде кај човекот што гледува мед. Да му го изеде медот. Да му изеде медот, нели, така натаму. Инаку, сите овие животни, без разлика што се викаат зверови, не напаѓаат на луѓето, освен ако не се принудени, наставно во одбрана. Така, или да нема храна, некој да ги предизвика. Да, такви работи. Во екстремни случаи. Инаку, обично, нели, секој си има своја еколошка ниша, свој начин на исхрана и своја улога во природа. Да видиме сега понатаму следното прашање ќе го постави Вонча. Злато, кое е твоето прашање? Здраво, јас сум Ивона, сакам да прашам дали има животни што живеат под земја. Е, убаво прашање. Знам јас дека има некои, кои се тие? Да, од оваа група на цицачите постојат два вида кои што живеат под земја. Едниот е кртот, припаѓа на инсектоидите, и другото животно кое што малку помалку познато, станува збор за слепото куче кое што припаѓа на гризачите. Значи, кртот како инсектојадно, што припаѓа на групата на инсектојади, се храни со инсекти, меѓутоа слепото куче се храни со растителна храна. И затоа исто спаѓа во групата на животни кои што може да предизвикаат штети на луѓето кои што нели се земјоваат со земјотоси. Дај да видиме пак уште едно прашање за крај. Злато, имаш ли ти прашање некој за Цичко Зора? Да. Здраво, јас сум Марина Јанова и сакам да прашам кои животни се страшни. А, така, имаме ли ние страшни животни, значи? Е, под страшни животни можеме да ги сметаме зверовите. Значи, во групата на зверови спаѓа сите они животни кои што напаѓаат други животни, ги убиваат за своја исхрана. Значи, тие имаат очници и заби за раскинување на месото, затоа спаѓаат во групата на зверови. Се многу страшни. Да, најмалиот звер кај нас е ласицата, најголемиот е мечката. Е, мечката, така ги кажавме овдека, баш сега еве во моментов ги гледаме. Еве сега ја гледаме лисицата, имаме многу лисици ние во Македонија, да, така? Да, лисицата е распространета, волкот го имаме. Шакалот е едно животно кое што е многу интересно, тоа е едно медитеранско животно кое што кај нас, за разлика од околните земји, го нема, односно се води како животно кое што е многу ретко. Постои една популација која што повремено навлегува во Македонија, во јужниот дел, во Доиранско, Битолско и така натаму, и се смета дека тоа е популација која што кружи во околните земји Албанија и Грција. А еве овдека имаме и видра, еве ја гледаме сега токму во моментов. Каде, во кој дел од Македонија живее оваа видра? Јас сум чул дека имаме видри, но не знам каде се. Видрата е распространета во цела Македонија и обично се среќава таму каде што има поголеми реки. Меѓутоа, може да предизвика доста штети во колку се насели во близина на риби. Бидејќи главната храна е риба. Ќе дојде ќе ги изеде сите риби. И еве го рисот сега тука, нормално, тоа е една дива мачка, така ли е? Да, спаѓа во мачките. Рисот е едно од најретките животни што се среќава кај нас. Станува збор за еден посебен подвид или балкански рис, за разлика од западноевропскиот и оние кои се среќаваат на Пиренејскиот полуостров. Кај нас постои проект кој што се работи за проучување и заштита на рисот и со сигурност е снимен пред две години во Мавро, во Националниот парк Мавро. А, значи го имаме се уште и за крајеве. Голема, убава и грациозна, како и секогаш баба меца. Да, станува збор за кафеевата мечка која што се среќава во Европа. Кај нас ја има во на поголемите планински масиви, Шар планина, Бистра, Столово, Јакупица и така. Благодарам. Ајде сега да прошетаме и да видиме какви све примероци има овде.
Што се однесува лично до мене, јас не да си поминав убаво, него поминав и повеќе од прекрасно. Дечиња, како поминавте вие? Супер! Да, дали се изнауживавте овде? Да! Ви се допаѓа ли природонаучниот музеј на Република Македонија? Да! Ти благодариме на тебе, Чичко Зоки, што ни беше прекрасен домаќин и сакате ли повторно некојаш да бидеме гости овде? Да! Хвала ви уште едно што не примивте, ви посакуваме уште повеќе примероци на оние видови животни растенија кои што ви фалат, да ги додадете во вашиот прекрасен музеј, да биде уште поголем и уште поубав. И драго ми е што по 10 години повторно ја сега дадовме овде да снимаме уште една емисија и поминавме многу подобро од сите очекувања кои што ги имав јас и супер звездичките. Фала ви за се што го направивте. Ви благодарам и јас, ви беше задоволство, се надевам дека кога ќе имате 20 години повторно ќе се сретнеме во природа на нашиот музеј на Македонија. Ето така ќе го обележуваме нашиот јубилеј. Фала уште еднаш кадре и гледачи што бевте со нас. Многу бакнежи од мене и од супер звездичките, значи како што веќе најавив, супер звезда ве води во нови авантури и во нова сезона. Останете со нас, се гледаме секоја сабота во 10 часот на Канал 5. Чао, пријатно и до гледање, се гледаме. Чао, чао, чао.